Пратеникот Љубен Арнаудов излегува од истражниот затвор Шутка и оди во домашен притвор. Апелација ја прифати неговата и жалбите на осомничените Богдан Илиевски Бетмен и режисерот Борис Дамовски, кои по повеќе од два месеца го напуштаат притворското оделение. Во домашен притвор оди и Јане Ченто и уште двајца осомничени за настаните од 27 април. На сите шест минаки им бидат одземени и пасошите. Пратеникот Сашо Василевски останува во притвор, потврдија за телевизија 24 од апелација по денешната јавна седница на која неговиот адвокат посочи дека имало нови моменти во истрагата и дека не постои опасност од бегство. Но од друга страна, вишото обвинителство смета дека според тежината и начинот на кој било извршено делото, треба да остане мерката притвор. Треба да биде укинато решението за притвор, има нови моменти, веќе даде исказ во обвинителството на 2.2 и детално ја даде одбраната, а имаше само една снимка која веќе беше јавно пуштена во медиумите. Тој сам го понуди мобилниот телефон на истражителите. Апелација одлучи поранешниот министер за внатрешни Митко Чавков да остане во притвора, на пратеникот Јохан Тарчуловски не ја прифати жалбата и за него останува да важи домашниот притвор. Од притвор ке бара да биде пуштен и пратеникот Крсто Мукоски утре на јавна седница во апелација. Ке се заседава и за притворите на актерот Владо Јовановски и полицајецот Мунир Пепич, но и за домашниот притвор на Лјупчо Димовски. За речиси една недела кривичен ке треба да одлучува за мерките по нови барања од обвинителството. Адвокатите реагираат токму на доцнењето на жалбите и мислењето од вишото обвинителство по повеќе од две недели од нивното поднесување.